На 13-тата по ред матурска промоција во Меѓународното училиште Нова, во свечениот аудиториум им беа врачени дипломите на годинашната генерација матуранти во Нова. Со свечено обраќање на холандската амбасадорка Симона Филипини, а во присуство на истакнати личности од меѓународната политика и дипломатијата, се одржа 13-тата по ред матурска промоција во Меѓународното училиште Нова. Под отворено небо, во свечениот аудиториум, им беа врачени дипломите на овогодинешната генерација матуранти, кои по 4 години заедничко дружење и учење ќе треба да си го пронајдат своето место под сонцето. Некои во Македонија, некои надвор од неа. За најзаслужните првенци на генерацијата беа доделени плакети, за најдобрите вработени пак, кои цела деценија работат во Нова, признание и благодарници. Свеченоста започна со изведба на македонската, американската и европската химна од страна на ученичката Сара Марковска, додека свој настап имаа и учениците по танц кои се претставија со своја кореографска точка. Церемонијата беше искористена и училиштето да се збогува со претседателот на училишниот борд, амбасадорката Филипини, но и да му се изрази благодарност на амбасадорот Рикер за одличната соработка и постојаната поддршка од страна на Стејт департментот. Годинава, целиот настап го следеше и првата целосна генерација Нова матуранти, кои прославија 10 години од своето матурирање во ова меѓународно училиште.